во здравствениот дом Скопје, кој обслужува целата територија на град Скопје, значи градските и приградските општини, диагностицирани се позитивни тестови на 4 лица. Едното лице е телефонист од поликлиниката Чаев, второто лице е медицинска сестра од поликлиниката Ченто, едното лице е возач на итната медицинска помош и четвртото лице е медицинска сестра од домашната посета. Првеч трепикаве протести, поликлиника одреден, значи, поликлиника Јане Сандански на аеродром Зенолаѓена. Земена е епидемиолошка анкета. За последните два случаеви, значи, за возачот од на медицинска помош, можам да кажам дека е лицето асимптоматско. На своја рака си има направено тест, кое што испаднало позитивно. Додека за медицинската сестра која што е од домашната посета, во првиот тест пред 14 дена заедно со докторот и возачот на домашна посета биле негативни, по 14 дена сестрата испаѓа позитивна, а возачот и докторот кој што бил од домашна посета биле негативни. Поликлиниката Чаир веднаш по добиената информација дека лицето е позитивно, пошто се работи за телефониска, лицето кој што биле во близок контакт со нејзе се отстранети од работа. Во три наврати е направена дезинфекција, се што следува, и поликлиниката Чаев, како и домашната посета и останатите поликлиники и итната медицинска помош, функционираат во нормални услови. Вработената немала симптоми, значи ние такви податоци немаме, тоа мора да го кажат епидемиолозите, меѓутоа, пошто се работи за телефониска која што е изолирана на почетокот на објектот, помал бил контактот и лицето е ставено веднаш во домашна изолација. Во однос на опремата, поради тоа што докторката, сестрата, пардон, е од домашна посета, ние воведовме дека потребно и домашната посета да носи скафандери. Они биле соодветно заштитени со мантили, со ракавици, значи и со маска. Меѓутоа, поради тоа што граѓаните не ги кажуваат точните податоци, затоа сега воведуваме и скафандери и за домашната посета. Била повикана домашна посета за давање на инфузија, значи на инфузија, на терапија. Лицата биле соодветно, значи нашите вработени заштитени, меѓутоа без скафандери. И во тој момент лицето кажало дека е позитивно на COVID-19, кој што веднаш беа ставени во домашна изолација, при првото тестирање се негативни сите тројца, а на последното само медицинската сестра е позитивна. Здравствениот дом Скопје, покри тоа што ги покрива сите општини и приградски општини на територијата на Скопје, здравствениот дом Скопје има оформено екипи кои што се во постојано во изолација, значи во хотелите каде што луѓето се изолирани, и вклучени се интернистите во Кумановската болница.